Za tema za koja čovjek treba da žive na ova dunja. A to je kako da budeme žiteli na džennet. Džennet v kojoj nema taga, džennet v kojoj nema rasprava, džennet v kojoj nema pozicija i nema opozicija. Дженет во кој нема разлика меѓу богат и сиромав. Нема разлика меѓу учен и неучен. Во дженет, каде сите луѓе се исти еднакви. Сите уживаат во Аллаховите благодети. Овој дженет Аллах го припремил за своите побожни робови. Овој дженет има свои врати. Една врата дженетска изнесува, вели Пејгамбер со селем, хатта јасир ракиб 40 ама. Конјаник на конј да јавне и да патува 40 години од едниот до другиот крај. Колку е големата дженетска врата. А во друго место вели инне бејне мисраин кема бејне Мекке во Хаджар. Ау кема бејне Мекке во Бусра. Меѓу две врати дженетски, од едниот до другиот крај, колку е широка врата на дженет, е колку што има меѓу Мека и Хеджер, или меѓу Мека и Бусра. Тие се два градови. Пресметано градовите колку од Мека до Бусра, има 1273 километри. 1273 километри има далечина од Мека, денеска, до тој град Бусра и до Хеджер. Е се за овие дженетски врати, за да влезеш, има секоја врата име. Ако правиш тоа дело, ти ќе одиш во таа врата. Прво, дженет има 8 врати. 8 врати. Аллах во Куран, во суре Зумер вели, وَسِيكَ الَّذِينَ تَكَوْ رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرَ. И оние кои имале страво почит од Аллах, ќе бидат доведени во дженет. Во како? Во поворки. Хатта иза джауха, која ќе додат преврати на дженет, футихате бабуха, ќе се отворат вратите дженетски. Че се отворат врати дженетски. Локале лехом хазенетуха и чуварите на тие дженетски врати ќе им речат селяму налекум. Мир и спас нека биде со вас. Типтум, чисти сте од гревови. Фетхулуха хоалидин. Влезете во дженет вечно за секогаш. Значи, овде како Куран во суре Зумер, 73 ајет, Аллах вели дека дженетлиите ќе бидат носени во поворки. Што е поворка? Во групи. И кој ќе дојат пред врата на дженет, стоп. Кои сте вие? Ќе кажа тие. Влезете во дженет. Ќе им се отворат дженетски врати, влезете во дженет, чисти од гревови. Вечно за секогаш. Значи, дженет има врати. Е сега, кои се тие врати? Некој не може да биде од сите врати. Некој може од една врата, некој две, некој три. Зависно од кои дела правиш ти. Ова редко го знае човек. Дека дженет има 8 врати, имиња на 8 дженетски врати. Имиња дженетски врати. Кога беше Рамазан, кажувавме. Инне фил дженет и баб. Во дженет
врата Рејан, низ која ќе влезат само постачи. А другите седум, кои се те другите седум врати? Вели Мухамед салаллаху алейхи ва саллем: "Мен анфака заужени фи сабилилла", кој ќе подели пар на Аллаховиот пат. Што значи пар? Вели пар значи како машка и женска камила, како две крави, како две овци од двата пола. Значи машко и женско. Нудије минем во Абил Дженне. На судниот ден ќе биде повикан: "Ја Абдалла, о човеку, колку добро си постигнал. Фемен кане уије мин баби сала", па кој ќе биде од редовните кланјачи ќе биде повикан од вратата на намаз. Сега научивме втора врата на дженет. Кој ќе биде од редовни кланјачи, тој ќе биде повикан на судниот ден од врата на намаз. Значи како? Врата на намаз. Одиш на судни ден, врати 8. Ако си бил кланјач, чуварите ќе те повикаат: "Ти спеше кланјач, дојди вамо да влезеш низ посебна врата, бабу, саля, врата на намаз." Фамен кене мин ехлил джихади дује мин бабил джихад. А кој ќе биде тоа, некој се бореле на лов пат, ќе биде повикан од врата на джихад. Врата на джихад. Има джихад, борба на лов пат. Има джихад со себе. Има джихад со шејтан. Што джихад не е само дој да се бориш ти. Джихад, ти сам себе не се победил, сега да се бориш надвор. Ти шејтанот свој не можеш да го врсаш, да го победиш, некој друг сакаш да победиш. Значи джихадот е широка работа. Джихад има на Аллов пат, на фронт, на воено поле, има джихад со себе. Вели пеосен мен джахаде нафсеху фи таатилла, кој се бори со себе си да биде послушен на Аллах. Како се бори сам со себе? Па твојата душа и его човечко не сака да слуша дерс. Не сака да кланја, не сака да пости рамаза, не сака да оди на хаџ за да ќе си поделиш 10 милиони евра да дава. Не сака. Ама ти се бориш и свесен си и правиш заради Аллах, се победуваш себе си. Значи, кој ќе биде тоа кои се борат на Аллов пат, ќе биде повикан од вратата на джихад. Умен кене мин ехли сијам дује мин баби Рејан. А кој ќе биде тоа кои постеле, ќе биде повикан од врата Рејан. И сега овдека не вели постеле само Рамазан. Значи, постач. Кој бил често пати, постач. Тој ќе биде повикан на посебна врата бабу Рејан. Постење во понеделник, четврток, бели денови, постење во тие денови кои пејгамбер ги порачал, како ден на Арафат и така натаму, а Рамазан да не правим обед. Редко има, ние кажаме, кој ќе пости Рамазан? И пости уште 6 дена, кој пости Рамазан? И пости уште 6 дена, како да постил цела година. Тие се 6 дена шивал. Некој го сваќа ово озбилно, го пости, некој ништо нема. И се кој ќе биде редовен постач, ќе биде повикан на врата од Рејан. Четврта врата. Умен кене мин ехли садака дује мин баби садака. А кој ќе биде тоа некој делат, тој ќе биде повикан од вратата на садака. Четврта дженетска врата има врата која се вика бабу садака. Има луѓе многу јаки во намаз, ама за пари да не му спомнеш. Има луѓе кои делат многу, ама со намаз слаб. Затоа значи, не може секој. Ти оди во Запад, што си? Мајстор. Све? Све. Не може све. Не може да бидеш ти фасадер, и плочкар, и гипсер. И... Не може. Ти може да бидеш специалист во една работа. Некој може да има многу знаење, ама во друго е послаб. Некој е повеќе дарежлив.
Па кои ќе бидат оние кои делат, кои се дарежливи, садака, зекат, тие ќе бидат повикани од врата на бабу, садака. Врата посебна, садака. Тие се четири дженетски врати. Пета дженетска врата. Пета дженетска врата, вели Мухаммед салаллаху алейхи ва селлем, Аллах Азза ва Джелле ќе му нарди на Джибрил да го повика на Мухаммед алейхи салам на судниот ден. И Мухаммед алейхи салату ва селам, ја Мухаммед, ќе му рече Джибрил, о Мухаммеде, адхил умметеке, мин умметеке мине ла хисаб алейх мин бабил ејмен. Земи ги лушето од твојот умет и внеси ги од десната врата во дженет, кој нема да полагаат рачун. Види, врата во дженет, од десна страна, во која нема да се полага рачун. Оние кои нема да полагаат рачун. Значи, секој човек кој ќе влезе во гроб, мора да полага рачун. Мора да биде повикан на одговорност. Ама има луѓе кои нема да полагаат рачун. Чудат, умираш и одиш директно во дженет. И тоа е највисок степен. Тие се оние кои се подпирале на Аллах. Тие се оние кои не биле суеверни. Што е суеверност? Денеска луѓево се суеверни. Трнал на пад, му поминала мачка, црна се врача. Отов на работа, го сретна филан, човек ме подбо, баксусто човек. Човек прави свадба, му заврнал гош, тој е баксус. Субханаллах. Се мешан во Аллахова работа. Се мешаш во Аллахова работа. Туку се подпреш на Аллах. Бисмилла, тавакалту ала Аллах, вала хауле, вала кувет, илла билла. Хајде, нека признаја некој дали ја знае ова дова. Кога рекол пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем, кога човек излезе од дома, доди на работа, доди во пазар, доди на посета негде, доди некаде, и ја рече ова дова, пред да тргне. Бисмилла, тавакалту ала Аллах, вала хауле, вала кувет, илла билла. Вика, шејтани се собира двајца, и му вели шејтанот на другиот, вели, остави го, не му можеш ништо. Фекат куфије ве вукије, тој е заштитен и спасен. Оставете го. И вели, после шејтана шејтаните. Зошто бидеше ти се рекол, бисмилла, во име на Аллах, тавакалту ала Аллах, се потпрев на Аллах, вала хауле, вала кувете, илла билла. И нема сила, ниту моќ, како на Аллах. Ој се дови, ама ми не учиме. За жал. Цел ден може човек да се лизга на телефон, горе-доле, кој кај бил, што бил, што правил, како правил, каде бил, и тоа луѓе има таква работа. Тие се мониторинг, ги викам јас. Мониторинг. Што е мониторинг? Луѓе кои не гледат својот хал, луѓе кои не гледат своја состојба, себе, жена, деца, фамилија, туку гледа кој каде бил, што бил, од каде, зошто. Ти не си надлежен, не си повикан, ти во гроб ќе одговараш лично за себе. Седнива дова научија. Дова послезан научија. Дова послезан научија. А не, не. Валлахи од 5 минути ако взема поиче време. Ашхаду ан ла иля илля Аллаху, вахдаху ла шарика ла. Ашхаду анна Мухаммадан абду ва расулу. Аллахума джаални мина тауабин, ва джаални мина мутатахирин. Ја речеш ова дова. Глеш, две реченици. Две реченици. На судниот ден, ти се отвораат 8 дженетски врати. Да влезеш низ која сакаш. Види, овие зборови ќе најдат место само кој некој има иман. Кој има иман, може да ги сватиме зборови. Значи, пета дженетска врата која? Врата на оној кој се подпират на Аллах. Шеста дженетска врата. Шеста дженетска врата се родители. Види, овие зборови не се од джеп. Ови муабети не се од ум. Ови муабети се од аргумент, од докази. Дојде еден човек кај Абу Дерда. Му рече Абу Дерда, моите родители ме тера да разведам жена. Сега не правиме детално муабет. Ако родител ти рече дали да се разведеш жена, дали ќе го слушаш родителот или ќе останеш, тоа не правиме муабет, тоа е широка тема. И Абу Дерда му рече, Абу Дерда кој бил? Ученик на пејгамбер, алейхиселам. Ебу Дерда му рече,
го слушнав на пејгамбера салаллаху алейхи ва салем кој рече инел валид аусат ва баб џанна фа ин шитта фахфизку ва шитта фади. Вика, родителот е најширока дженетска врата. Значи гледаш што имаме во дженет, каква врата имаме? Имаме врата во дженет, врата на родители. Ако ги почитуваш, одиш во таа врата на сунден мелеки, чите се дојде мамо ти, почитуваш татко мајка, ајде, влези булум. Во дженетска врата, врата на родители. Па ако сакаш, чувај ја таа врата, ако сакаш, изгуби ја. Како да чуваш? Ги почитуваш. Ги респектираш родители, на судни ден, врата посебна во дженет. Ги изгубиш родители, не ги почитуваш родители, ги понижуваш родители, нема за тебе врата дженетска на родители. Друга врата, тоа е седма врата, види, врата во дженет, ла хауле ва ла кувет илля билла. Ми зборуваме на та джума, ако памтите. Што значи ла хауле ва ла кувет илля билла? Врата посебна во дженет, ла хауле ва ла кувет илля билла. Ама не како вака, како нас, механички, формално, ла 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 ла. Не, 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 не. Верава наша, не бара само падни стани. Ибн Абаз вели, два река ти ноќе да кланяш смирено и да размислуваш што велиш, да размислуваш дека стоиш пред Аллах, да размислуваш дека стоиш пред Господар, кој ако си искрен, може секоја желба да те исполни. Ако си искрен. Него ли да кланяш 100 рекати, бам, бум, бам, бум. Вие знаете порано како се кланяше Таравија. Елхамдулиле, полека народов се свести. Не дека ние правиме нешто, Аллах го прави, ми ништо не сме. Тоа нешто е руку, што е сежде, што е кирејат, елхамдулиле, рабил алемин, арахман, тоа нешто учиш. Не, елхамдулиле, дали, бам, што е трка, Ферари. Значи, верава, мора да ја сватиш. Ја што викам често пати? Ако ние сме свесни, дека денна джума, и да кане јаумул джума, вакафетил мелаикету аля вабил месджид. Кога ќе биде денна джума, како денеска, мелеки застануваат на секоја врата од джамија. Во секоја джамија, и горна, и долна, и Македонија, и Турција, и Арабија, и секде. Мелеки стојат на врата на одека. Фајактубуна левуел фалевуел. И го пишуваат секој еден кој влегува. Еден по еден. Филан ибн Филан. Филан син на тој. Па кога имамо ќе се качи на худба, го затворат читапот и седнуваат мелеки. Јесте миуне зикр да слушат худба. Мелеки. Не грешат. Чисти се. Тие седнуваат да слушат худба. И замисли, да си свесен дека мелеки, додека си влегувал ондека на врата, мелеки го запишале твое име. Тој ден, во толку часот, си влегувал во долна джамија и така и така. Прво, дали си рекол со бисмилај? Дали си рекол со десна нога? Дали си рекол бисмилај, Аллах ме втехли вабр? Аллах да не се смилува. Значи, обични работи. Ови се обични работи. Ма многу значат. Пејгамбер со селем му рече за нас, «Еле адуллу кала баби мина баби джанна, кале, бела ја Расулуллах». Пејгамбер со селем му рече на еден човек, «Дали сакаш да ти укажам на врата од врати на дженет?» Дали сакаш да ти кажам врата на врата од дженет? Кој ќе викаме, што значи врата од врати на дженет? Значи, о човеку, ако ти се трудиш да го практикуваш тоа, ти на судниот ден ќе бидеш повикан во таква врата. Која? Ла хауле ва ла кувете илля билла. Рече, секако Аллах пегамбер, дај научи ме. Дај научи ме на врата од врати на дженет. Рече, изговарај ла хауле ва ла кувете илля билла. Нема сила, ниту промена без Аллах. Освен со Аллах. Не може ништо на дунјава, ниту капка дожд да падне. Ниту лист да падне. Ниту жив да успе, ниту умрен да биде смилуван, ниту болен да оздраве, ниту нешто да се случи на дунјава без Аллах. Ла хауле ва ла кувете илля билла. Се се случува со Аллах. И ова е висок степен на иман. Вели Ибн Кајмил Джоузе, ел истисламул камил. Тоа значи подпирање на Аллах. Што? Јас работев, толку ми риск. Зошто тој појше? Така Аллах одредил. Рисков не е до ум. Или да способен, способен. Што ако си способен се родил во Африка, во некој племе тамо? Што ако си глуп се родил во Дубај, во некоја фамилија? Или во некој, во Минхен, или во Менхетен, да не речем се. Значи да сватиш дека Аллах е оној кој ги прави работиве. И затоа немој да се мешаш во риск. Немој да му замидуваш на човек.
Allah mu dao? Allah zna zašto mu dao. Allah ne mu dao. Allah zna zašto mu dao. Znači, vrata na haul, la haule wa la kuvvet illa billah. Golema vrata. U hadis na Ebu Zer, Peygamber sa selim reče, o Ebu Zer, da li sami da te naučam za zborovi koji čuvat od 90 nesreći. Znači, ako izgovaraš ovi zborovi, će te sučuvat, će te zaštitat od 90 nesreći. Voziš, la haule wa la kuvvet, Allah te čuva. Na fasada si gore, la haule wa la kuvvet, Allah te čuva da ne padneš. I tako na tamo. I osma vrata od džennet je vrata teube. Ova vrata teube je golema vrata. Veli Peygamber sa selim, inne lil dženneti themanet e vab. Sebatun mugleka, babun meftuhun, hatta tatlu ašems min magribiha. Vika džennet ima osum vrati. Sedum se zatvoreni, momentalno. Jedna je otvorena. Otvorena je vratata na tujbe, na pokajanje. Sedo deka sonceto ne izgre od zapad. Денеска сонцето излезе од исток, оди кон запад. Пред да се случи кијамет, сонцето ќе излезе од запад, оди на исток. И тоа значи дека готово. Халас. Арабикат халас. Значи готово. Кијамет. Пропаз на свет. Е се ова врата на тујбе. Покаяние. Што значи? О, човек, доста умот те мами. Доста се залажуваш. Че правам, че немаш време. Направи тујбе. Покај се кај Аллах. Тујбе значи да отвориш нова страница во живот. Тујбе значи да се покаеш за твоите гревови. Ако некому си нанесол зло, речи му халал, чини ми. Ако некому си земал и ако му го вратиш, мислиш дека ќе направиш беля, тогаш тоа што си го земал, подели го садака во име на тој што му си го земал. Речи, Аллах, ја земав от тој човек, ама ако му кажам, сучи ми скрши заби. Аллах, ја го давам, во негово име Аллах, прими му го садака. Значи, немај ти тујбе, спрема Аллах. Тујбе спрема Аллах е тујбе, ама и тујбе спрема луѓе. Тујбе да побраш халал од луѓе. И тие се осум дженетски врати. Прва врата, врата на намаз. Втора врата, врата на джиха. Трета врата, врата на рејан. Четврта врата, врата на садака. Пета врата, врата на, на на доброчинство кон родители. Врата на ла хауле ва ла кувете и последна врата, врата на тујбе. Врата на покаяние. Овие се осум дженетски врати. Замисли, дојдеш на судни ден, дженет чија големина колку небеса и земја, а за тебе да нема место во дженет, неузу билля. Затоа, искористи ги овие врати да успееш да влезеш во една...